Водството е 278%. Гордана Силјановска станува претседател, она е веќе претседател. На Европа. Силјановска е врховниот кандидат на врховниот лидер Сомицки Анки Христијан. Ни подзавидуваат, посебно затоа што имаме кандидат за претседател со 673.000% рейтинг. Пушти. 그리고 2016년 1월 6일 10시 주체 조선의 첫 수소탄 시험이 성공적으로 진행되었다. Неколку коментари околу анкетата последна што излегла на Влајко на МТВ, колку водела Гордана Силјановска. Не е 20% водството. Водството е 278%. Гордана Силјановска станува претседател, она е веќе претседател. На Европска унија, можда. Она станува претседател, мислам Бајден ќе го тепа. Од тука, од тука. Од тука ќе го тепа, да, и Трамп исто. Силјановска е веќе претседател, сите други немаат проценти. Нема врска, нема потреба да идат у кампања и да идат на избори, може сами да се само отстранат од ливчето. Силјановска е врховниот кандидат на врховниот лидер Сомицки Анки Христијан. И мислам дека нема потреба да коментираме анкети, сепак Силјановска има 670.000% рейтинг. Така да, дај да го пуштиме видеото уште еднаш. Значи, А, не, уште еднаш прв пат го пуштаме видеото. Ексклузивно видео, ексклузивни снимки од конгресот на ВСМРО. Само да објаснам. Ајде, повели. Ова ти е анализа која што ја доби од таа страна држава, како е пренесено на нивните вести. Од презименјачката држава или, значи, именјачката. Како се одушевија они од достигнувањата во нашата држава. Така? Да, мислам дека дури ни подзавидуваат. Ни подзавидуваат, посебно затоа што имаме кандидат за претседател со 673.000% рейтинг. Пушти. 제105 2016년 1월 6일 10시 주체 조선의 첫 수소탄 시험이 성공적으로 진행되었다. Почитувани членови на Извршниот комитет на Унија на жени, Унија 미국의 극악무도한 대조선 적대시 정책이 근절되지 않는 한 우리의 핵 개발 중단이나 핵 포기는 하늘이 무너져도 절대로 있을 수 없다. Предлогот за постулатите го ставам на гласање. Кој е за? Дали има некој против? Дали некој е воздржан? Ви благодарам. Отворам расправа. Дали некој бара збор? Бидејќи никој не бара збор, деловникот го ставам на гласање. Кој е за? Дали има некој воздржан? Бидејќи немам, констатирам дека деловникот за работа е усвоен. Дали има некој против? Констатирам дека е усвоена одлуката за избор на работно претседателство. Молам, дали има забелешки? Нема, доколку нема, го ставам на гласање. Молам, кој е за? Дали има некој против? Дали има воздржани? Нема. Констатирам дека е избрана верификациона комисија. Тогаш составот го ставам на гласање. Молам, кој е за? Дали има против? Воздржани? Нема. Констатирам. Дозволете ми да ве известам дека следува тајно гласање. Не се смејте, не се смејте, треба да плачете пред врховниот лидер. Кога имате ваков наплив на среќа, треба да плачете со Па солзи. Има, има. Не се смејте. Има такви снимки. Не се смејте, немој врховниот лидер да не се наљути, нуклеарка ќе ни пушти. Немојте така. Абе, еден случајно не да гласаше, бе, или да беше воздржан. Немојте сега така. Нема директива таква, брат. Знаеш, Малце бе да глумеа. У постулатите е запишано дека нема гласање различно. Иако е тајно. А зашто гласа ако имаше еден на ливчето, брат? Ја не можам да сватам. Ама Мицко е така навикнат. Он мисли дека гласање е само кога има еден на ливчето. Него таа го избра, сам беше на ливчето. Да, така е. Сам беше на ливчето у Валандово, а Мичо му броеше гласови. Сега не знам кој е побудала. Незгодно малце, а? Мичо беше на кути у Валандово на конгрес и после... Јас бев, ги давав гласачките ливчиња. Чекај, ама ова... И броеше гласови. А ова стварно на вести го пуштале да, у Северна Кореја. У Северна Кореја беше. Значи се гордеат со сестринската партија ВСМРО за успехот кој што го има, да, кој што го има на конвенцијата, значи, да, и успеа да го изберат најквалитетниот. Нашата братска нација. Е, па гледа. Најквалитетниот кандидат за претседател, единствениот кандидат за претседател, тетката на Христијан Мицковски. Али најако ми е тоа што Мичо броеше ливчиња со еден кандидат. Најако. Не ги броев. Чекај, дај, најди ја таа снимка, бе. Не мораш да ги броиш, кажи колку. 360 има таа снимка од Валандово. Мичо таму брои ливчиња, брат. А Мицко еден кандидат, разбираш? Ама за мене, ова за мене е енигма. Овие дознале од Северна Кореја дека имало сестринска партија. Да. Ама гле сега, иста по внатрешно уредување, еден кандидат и крај и сите гласат со усвоени постулати, пази богати. Ле, не ми се... Драма. Мичо не беше у можност да му аплаудира силно, пошто беше позади на кути. Значи не беше на конгресот у сала, него на кути исто е таму, не беше можност да му аплаудира. Леле, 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 леле. Мичо, да, Мичо плачеше, плачеше Мичо. Плачев затоа што сидеше Груевски. Не, за врховниот лидер. Затоа што сидеше Груевски. Леле. Знаеш што ќе биде. А сајкота бе, брат? Ама види. Има ли некој воздржан? Нема. Никој ни збор не зема. Против нема. Значи, абе збор не зема никој. Бидејќи нема воздржани и против, констатирам дека расправата може да продолжи. Значи, јако, јако. Значи, Сајко го постигна филозофско-метафизичкиот врв со Многу јако, брат. Со усвојување на, пази, богати постулати усвои човеков. А знаеш кој го најде видео, уствари? Од Северна Кореја? Па нели од таму на вести се емитирало? Знаеш кој го најде? Само го преведовме, така? Мичо го најде, брат. Он е по тие со по еден кандидат. Ми пиша научниците од Северна Кореја. Што вика? Велат, ти размена на вести учествуваш, да, така? Да, да. Специјална програма имаме. Следната е нуклеарна, кој ќе дојде Мицковски на власт, значи ќе развиваме и нуклеарно оружје, затоа што не, нели, енергетика, механика, може да ни пратат нуклеарна бомба. Значи, Шамбе ќе го пратат како специјален представник. Мицковски, од она што го знам, ќе го пушти оној роботот што му го покажуваше на Бетмен у Северна Кореја, а они за возврат ќе ни дадат нуклеарно оружје. Да. И така се збратимиле. На кој односно Бетмен, бе? Сестрински. На Бетмен бе му покажуваше робот, Мицко. Со не ти текна? Играа со џојстик, бре. Со џојстикот. О, работава била забегана скроз, а? Не, сериозна е работата. Значи, сериозно забегана. Значи, разменуваме првин вести, после ќе разменуваме технологија. Се разбира, ние го превземавме нивниот начин на гласање затоа што е супериорен. Затоа што не можеш да не знаеш кој ќе победи на следните избори ако има само еден кандидат, разбираш? Да. Тоа Затоа реков јас, значи, они ќе намалат од средствата кои што му ги даваат на Влајко. Машински инженер размислува во стилот во бинарно. Еден или нула. Да. За или еден или ниеден. Тие што се против него, нула. Така тие што се значи, за него, затоа еден. Кажав, прошли пат дали е добро машински инженер, некој ми постави прашање. Не е добро. Треба да биде филозоф, за да биде политичар, да биде премиер. Треба да биде историчар. Тие бинарно што размислуваат, размислуваат бинарно. Еден или нула. Така и со Гога, така и со Христијан. Дали ги запамти, професорката Јагода Митреска прашува дали си ги запамтил постулатите на Сајковски? Па не, мислам, тоа е како Е, Мики Борчев, извини. Мешка си го спасил Мичо, си го извадил од калта. Зашто бе, јас се гордеам со моето минато. Чекај, чекај. Чекај. Што беше муабетот, дали се сеќаш? Што? А? Кога? Пред да дојдеш тука? Спаси ме од кал. Не. А? Не. Добро. Се убедуевме. А, не беше, сакаше да се бори за идеологијата. Сакаше за единствениот кандидат. Види, јас сум влегол тамо, зато, мислејќи дека ќе ги променам работите од внатре. Моментот кога сватив дека тамо не може ништо да се промени, решив да сменам професија. Тоа е тоа. Не, Мики Борчев едвај го извадивме. Тоа е тоа. Да. Чекај да видиме. Кај е Мичо? Пушти го, Мичо. Пушти ја сликата. Пушти слика у слика. Пушти слика у слика. Мичо да се тестира со Гајгеров бројач. Имаме еден. Дај го бе Гајгеровиот. Таму е. Изваден, изваден. Фаца. Добро. А зашо е она делегат? Како може да биде Гога делегат кога не е член на партија? За да 29 само соберат. Ама не, како може да биде? Не, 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 ај пуште сликата. Ајде. Да, да, дај го, дај го. Пушти ме, пушти ме и мене слика у слика. Слика у слика, дај. Дај го бе, Раока. Што е тоа? Гајгеров бе, брат. Све имаме, бе. Ќе мериш дали е озрачен? Озрачен е 100%, брат. Еве Гајгеров, пушти го. Гајгеровиот, чекај да го уклучиме. Чекај бе, дека се уклучуваше ова. Абе, на овој му се Абе, немој као демек го разбираш Гајгеровиот бројач. Не бе, брат, абе, на времето у овакво кога мереше у Припјат, у Припјат. У ВМРО мерев. Слушај да ти кажам. Мичо, па еве си бе. Слушај, еве, гледај, гледај, гледај дека мрда. Гледај дека мрда, брат. Немој вака. Слушај да ви кажам нешто сега. Еве, ти, ја бев у ВМРО у време кога на луѓето им беше страв да влезат у партијата. Ја доста, не бе, доста бе, не е тоа. Чиме се будала стиди, како беше, не, чиме се паметан стиди. Јас се гордеам со тоа. Доста, брат. Затоа што кога сум мислел дека нешто таму можам да сменам, сум бил таму. Додека сум мислел така, сум бил таму. И ја не се срамам од тоа. Преска Миленко, Добро, гаси. Чекај само да ти кажам. Преска Миленко пушти видео од мене од спот за Силјановска. Ја и у спот глумев. Значи, види, знаеш што беше? Ние бевме тамо десетина души кои што беа луѓе за све. И буквално све правевме за да дое Мицкоски на власт. И дое Мицкоски на власт и му дае 32 тендери на Стентоно. 10 милиони на Кочо Ангјушев. Ја не можам со тоа да се согласувам и не можам тоа понатаму го поддржувам. Дај пушти ми ја таа слика. Јас сум мислел дека нешто ќе сменам. Тоа е тоа. Јас ќе му ја пуштам. Од мене ја бара. Да. Пушти му ја на Филип сликата. Да видиме како е делегат. Зашто е делегат Гордана Силјановска, а не член на партија? Затоа што им се може. Што се чудиш бе, човек? У севернокорејски, односно северно-васмаровските или северно-македонските работи, може се. Кога е приватен собир, кога се приватно Да. собрани таму. Погрешна проценка. Доел и така натаму. Ти ја пратив сликата. Драган Септер, не мислам дека беше погрешна проценка, затоа што јас бев тамо за организацијата, за партијата, која беше најтешко. И сакав тогаш најмногу да допринесам. Сега се сите, нели, организацијата, ВМРОвци големи. Сега се сите кога има тендери. Да, кога има тендери. Ја не мислам дека сум згрешил. Го нема, го нема, препрати си го. Големо, големо искуство и знам како не треба, ако ништо друго. Имаме и други снимки од интересантни од, ги извади преска? Да, имам. Добро. Имаме, имаме. Имаме и други интересни снимки од Гордана Силјановска, кои што ќе ги изгледаме. О, и да видиме како Гордана Силјановска збори за некои нејзини идоли, некои луѓе кои што таа смета дека се величини, ги почитува, ги почитува, има првенци на генерација, позитивно мислење дека има за нив и така натаму и така натаму, за кои луѓе тоа баш го мисли и што кажува за тоа какви луѓе треба да бидат премиери и така натаму и така натаму. Тоа ќе треба да го видиме понатака. Дај да видиме Силјановска као член на Конгресот, а не е член на Гледај бе, Миќо, бе, треба да честиш, бе, брат. Зашто? Миќо си имал късмет да ти извлече мечка, бе. Трифунов транспорт. Треба да честиш, бе, брат. Знаеш колку такви коментари имаше? Утре Миќо кило прасе. Прасе? Кобасички од кај овие. Само поевтино да поминеш. Зашто бе? Па поубаво ми е мене тоа. Абе, виршли купи ако не, ај. А, Хотдог ќе прави. Паризер. Паризер. Ти си се научил на сендвичи од партија, ај. Се научил на сендвичи од партија. Добар е, добар е. Еве ја Гога овдека со кои се овие луѓе? Овие се од Северна. А, ова е, како се вика, пратеничката со 17 стана. Мислам, колку има станови, толку има рејтинг. Одлично. Колку, што е тоа 17 рејтинг? Па толку стана има. 17 станови ќе гласаат за неа. Станови ќе гласаат за неа, да, тоа е пратеничката од Гостивар. Ама пази сега, они на нив им е Како е Гордана Силјановска делегат, а не е член на партија, мене тоа ме интересира. Еве уште една основа за тужба пред Управен суд за Оливер Андонов. И стварно треба да ги тужи. Треба. Ако они нека одбиваат, треба да остане трага. Е, у петок очекувам пресуда, да знаете. А дали си крив што не направиле влада? Од ВСМР-овците, да видиме. Па ќе треба и ја да частам, значи. Да го испратам Мишо на бања, уште имал трауми од броењето. Не, не ги броев ја гласовите. Филип, исечи ја таа слика. Ај, сега не се вади. Абе, не ги броев. Абе, не се вади. Па не може истиот што ги дава. Не се вади, бе, брат, ајде сега ти си. Дим се ги броеш. Ти си го местел, брат. Ти си местел гласови. Дим се ги броеше гласовите. Гледај сега, колку брзале. Дим Чарсовски. Слушај сега, колку брзале за оваа севернокорејската конвенција. И ај кај што ги сокрија делегативе. Ај кај што све направија кој што направи и на крај убрзање и неа ја буфнале делегат, а она 100 пати кажа дека не е член на ВМРО. Пишува делегат дека Да, да, делегат, делегат, да, делегат. 0,55, е пати 69. Е, 69 вика. Па мислам дека го има видено видеото прееска, затоа и така мисли. Кој е видео? Имаме и видео? Да, бе. Па денеска, значи, стварно сме се размена на агенциски вести си направил јака. Да, Миќо за портпарол на Сајкота. Ао, Миќо, ти и Сајко, брат, има да го да дрмате. Постулатите кои ќе ги фатат да ги разработуваат. Ја да ти кажам искрено, не знам ништо што кажал Сајковски. Па, у својата политичка кариера. Затоа си добар да бидеш портпарол. Ти ќе кажеш. Неговата мисла е толку комплексна и сложена, Добро. што ти, брат, кога се напињеш, не можеш да ја разбереш. Мичо постулато. И затоа батали. Има логика. Има логика. Мичо. Постулато. Влезе у машина. Влезе у машина, ама знаеш што е проблемот, што сам се убрца у машината, не за да Не бе, брат, ја не се срамам од тоа. Јас се гордеам. Не, добро дете, стварно. Се гордеам со тоа. Јас не викам дека е лошо дете. Такви ги бараат у ВСМР. Така е. Да ги шупча, да ги Добро дете, добро дете. А овде не, овде е братство. Овде е братство. Ти си најмалце 25 години пред мене у ВСМР, да, така да. Ама не, тогаш беше ВМРО. Значи, гледај, не знам. Да ти кажам една работа. Овде братство, мускетари. Еден за сите, сите за еден. И како кажавме, многу голем е проблем кога имаш усогласена и добро мотивирана мала група. Дури од Северна Кореја видеа можеме да размениме, Ексклузив. а они се бафтаат таму со постулатите на Сајкота. Морам да прочитам еден коментар кој што мислам дека е коментар на вечерта. Вика, 5 минути да го слушаш Сајко, после тоа ќе треба да пиеш 4 месеци неуробион. Што е тоа? Неуробион? Да. Храна за мозок, брат. Ама мозочните келии кои ќе умрат после нема рај. Абе, никој не рече дека Мичо не е супер, супер си е Мичо. Само малце го вежбам. Ама што да си признам бе, сум бил. Ти си го местиш, ти си го местел конгресот. Конгресот да, против Филип. Да, ти си го местел, брат. Не, значи ти не си го местел, ама си учесник у машината. Ау, ау, Апсолутно, ау, да. ау. Е? Да. Виде? Да, бе, знам. Апсолутно, да, ама ја шо Сега знаеш ли што кажа? Има и видео, има и фото. Сега се докажува дека е наместен конгресот. Цело време тоа што го зборам. Да, што се докажува? Таму имаше поише гласови против Мицко, ама он ги имаше ставено да. Ти ли ги мењаше гласови? А, ги мењаше ливчињата. Ја ги давав ливчињата. Јас слушнав имало чкртање таму. Не знам кој беше председател на верификациона комисија, знам дека Па Дим Сарсовски, знам дека Дим Чарсовски портпаролот беше у еден од тие луѓето што ги броја. Не знам кој беше. А Тошко што беше? Не беше ништо. Овој што го избриша Република Македонија. До кај е шмекерот Левко, Facebook инфлуенсер, кога доаѓа кај вас начално? Да му ѕвониме па? Па начално е, брат. Ајде ќе му ѕвониме. Начално од сега па до вечноста, а? Чекај да му ѕвониме на Миле Левко. Чекај. Ајде, бе, 10 Слушај, сата. Од сега до вечноста или прохуело со вихором? Кој од тука до вечност му одговара поише или прохуело со вихором? Па не знам, да му ѕвониме на Миле Левко. Ајде, ѕвони. А, ќе ти се јави мало Морган. Ми ќе ѕвониме на Миле Левков, овие цела вечер ќе те јадат. Слушај, сега гледа. А ти што мислиш зашо му ѕвонам на Миле Левков? Да смениш тема. Сега гледа. Блокен брич не ти работи кај нас. Сега овој гледа и вика, кај ме најдоа сега пак мене да ме ставаат у машина. Е, Миле Левков. Дали беше на конгресот за Горданче? Е, па дај да ни каже од внатрешни сознанија. Добро вечер, пратеник, како сте? Ало? Ќе те исклучи. Ќе спушти. Ало? Пречки у линијата. Ао. Те спушти. Начално ќе ти се јави. Ај, уште еднаш тврти. Не, бе, остај. Абе, остај сега, ајде сега ќе седам, ќе вртам по телефони. Е, па нели да ги Имаат отворено студио, ако сакаат нека дојдат. Е, па Стварно и знаат и кај е студиото. Да. Сите биле тука. Дај да го видиме она видео за кое што зборевме. Ајде. За тоа што мисли Гордана Силјановска за Бранко Црвенковски. Па ја мислам дека мајка му не го фали толку. Ајде. Две години. Како гледате на тој период? Владата беше како академија во однос на ова. Се беа професори, морам да кажам. И јас очекував критериумите да се заоструваат, ама сега не е така. Само еве да ви дадам пример. Значи, од мојот факултет беа професорот Бајалџиев, професорката, професорот Бајалџиев беше, Софија Тодорова беше, понатаму имаше извонредни, имаше Аслан Селмани од Природно-математичкиот факултет, чувениот потпретседател Бекир Жута, се доктори на науки. Понатаму, не можам а не кажам, Бранко Црвенковски беше премиер, меѓутоа Бранко првенец е во мојата бил гимназија. Јас ко првенка, тој првенец во математичката гимназија Ѓорги Димитров. Факт е, на машински или на електро, исто така ми се чини дали го делеле местото или прв и втор со Антонио Пешев. Да. Сте ден денеска во контакт со Бранко Црвенковски? Не, не сум го видела многу, многу, многу години. Меѓутоа, од кога имам другарка, чиј син доби син, да. Значи, на другарката синот доби син? Правеа, така? Да, на другарката доби, а иначе другар на мојот син, и правеа забава. На забавата видов дека беше и Бранко Црвенковски. Каков, да, став, односно мислење имате за тој човек? Видете што мислам јас за Бранко Црвенковски. Сите математичари, физичари, луѓе од природните и од техничките науки, извонредно брзо ги разбираат работите и од областа на правото и од областа на политиката. Во поглед на одлучување, во поглед на стратешки пристап и така натаму. Моето мислење е позитивно. Позитивно мислење има за Бранко Црвенковски. Ама ова е некаква, како да кажам, политичка романса, мене ми делува дека има тука елементи. Ама се нема одамна видено, ама се виделе на синот на синот на забава. На синот на ќерката, на внуката, од на од тетка. Од на тетката машка. Да. Ама битно се виделе, ама одамна Ама одамна не се виделе. Не, ама она не може, го видела случајно, на поменување. Ај сега тука проба да направи финта дека не се виделе, а се виделе. И јас сум сигурен дека се гледаат. И има позитивно мислење за него. Другото е побитно. Гледаш со каков пиетет зборува за Бранко. Првенец на генерација. За времето во кое Македонија се зави у црна транзиција и 300.000 луѓе оваа структура отпушти на улица. Оваа структура, 90% од македонскиот капитал му даде излез према тајкуните. Ја спомнува Софија Тодорова. Софија Тодорова го донесе законот во крај на 96-та година за педагошки факултет. Софија Тодорова е таму на сликата? Да. Кога го гаѓавме со јајца Министерство за образование као деца, кога направивме најголемите протести, студентски и омладински и средношколски на сите времиња. И она вика, па вика, доктори на науки беа. Па што тоа значи ли дека сите доктори на науки се добри за Македонија? Па еве гледаме. Гледаме што направи Софија Тодорова. Ја отвори вратата за педагошкиот факултет, тоа подоцна доведе до Тетовски универзитет, до Штулов и на крај до промена на устав и двојазичност у цела Македонија. Тоа ли е тоа доброто? Тоа ли беше идејата? Од една страна, 300.000 луѓе на улица и за крадење, буквално крадење на целокупниот македонски капитал, кој што беше на сите нас, на целиот народ, и од друга страна, нарушување на интегритетот на јазикот со закони кои што им одговара као политичка конјуктура, што подоцна доведе до ова до кое што сме денеска. Македонија е редефинирана по сите основи. И она со каков пиетет збори за Бранко. Вие го памтите Бранко по добро нешто? ВМРОвец има некој што го памти Бранко по добро? Па 90% од луѓето млади се зачленува у ВМРО затоа што родителите нема што да јадат, што да работат, бара начин да се реализираат во општеството. И јас лично. И јас лично. Цела фамилија у транзиција ми остана без работа. Цела една огромна генерација е уништена за време на транзицијата. И она си збори, па нормално дека ќе збори така, кабинетски. Они седеле у кабинет, као вика за Бранко и за Мирка, по флаша виски дневно. На средба. Е, прашите ја Мирка, ќе дое. Точно е, она го кажува тоа, си го признава. Значи, ти што ти е гајле 500.000 луѓе што немаат што да јадат и што се украдени 10 милиона евра? Па јас тој мене